Недалеку одовде, на следниот билборд, опозицијата ДПМНЕ има поставено една порака: „Правда за сите, подолу, без исклучоци.“ Гротескноста на таа порака народот ја нарекува „Држте го крадецот“ или „Држте ја арамијата“. Основната причина зошто чекорите кон правда и одговорност се бавни, пребавни, е токму тоа што за опозицијата врвен приоритет во последниве години на нивното политичко делување е да се бега од правдата, да застаруваат случаи, нивниот напад врз СЈО, не врз поединци кои што се огрешиле од законот, туку врз СЈО како институција и врз мисијата на СЈО, да има одговорност за тие што се огрешиле пред законот. Да застарат случаи, да нема јавното обвинителство мандат за случајот Талир, на пример. Да не се дома за поштарот, да не може да ги најде, да им врачи судска покана. Затоа на 15 јули, народе, мора убедливо да ги поразиме, за чекорите кон правда да бидат многу посилни и поодлучни. Битката на чесните против нечесните, не зборувам тука за партии и за идеологии, насекаде, и во наводници нашите, и во наводници нивните, е најважната битка за нашата иднина и за нашите деца. Ви благодарам.